Министерството за економија денеска ја објави листата на добитници по објавен оглас за надоместување на дел од трошоците за изработена проектна документација за приклучок на системот за дистрибуција на природен гас или за извршен приклучок на системот за дистрибуција на природен гас во државата. На јавниот повик се пријавиле 87 домаќинства од Куманово, три од општина Старо Нагоричане и две домаќинства од Струмица. Барањето за субвенции им е одобрено на сите домаќинства кои што пројавија интерес за мерката и на истите ќе им бидат исплатени по 25.000 денари од владата. Истовремено, општина Куманово обезбедува по 15.000 денари по единечен субјект, така што секој заинтересиран граѓанин можеше да добие субвенции во вкупна висина од 40.000 денари. Според директорот на јавното претпријатие Куманово Гас Марко Митровски, ова била единствената можност за само 9.200 денари домаќинствата да се приклучат на гасоводна мрежа, а да немаат никакви обврски кон јавното претпријатие Куманово Гас, доколку не го користат енергенсот. Цената за приклучок на гасоводната мрежа во јавното претпријатие Куманово Гас за домаќинствата изнесува 49.200 денари. Мерката предвидуваше да се субвенционираат 400 семејства од Куманово и Струмица. Јавниот повик на Министерството за економија заврши на 31 октомври, а општинскиот ќе трае до крајот на годинава.